Членовите на Планинарското спортско друштво Осогово од Кочани го искористија празничниот викенд за да ги реализираат своите први планинарски акции во 2018 година, што се одвиваа на различни локации во државата. Планираниот марш до Раткова скала и до селото Злетово успешно се изведе, при што учествуваа 25 планинари од Кочанскиот клуб и еден од Планинарското друштво Кожув од Гевгелија. Акцијата се реализираше во две групи, при што стартното место беше кај манастирот Свети Пантелејмон. Едната група ја посети местноста Свиланово кај селото Рајчани, каде херојски загинал претседателот на Крушевската република Никола Карев, а потоа пешачењето го продолжила кон крајната дестинација во селото Злетово, при што поминала патека во должина од околу 20 километри. Другата група, која што исто така тргнала од манастирот Свети Пантелеймон, се искачила до локалитетот Раткова скала, пошто преку селото Ратевица се спуштила до Злетово. Планинарите од Кочани беа дел и од акцијата за зимско искачување на Титов врв на Шар планина, при што членот на клубот за планинарски спортови Москито, Круме Цеков, и на Планинарското спортско друштво Осогово, Тони Паунов, успеале да се искачат на височина од 2747 метри. Во намерата не ги спречиле ниту тешките зимски услови, пошто на врвот ги развеале знамињата на своите клубови.